Благодарам. Еве еден позитивен закон, кој што закон фактички ги инкорпорира и ово директивите за преземање и измените на законот се одраз на проблемите на кои што наидува во тековното работење Комисијата за хартија од вредност. Меѓутоа, не ми е јасно што мораше овој закон да се поднесува во собрание по скратена постапка и што мораше во овој период од канонада на закони по скратена постапка во оваа гужва од седници пред Нова година. Овој закон не е врзан со почетокот на следната фискална година и можеше да се донесе по редовна постапка во некои понормални услови. Не во ситуација кога имаме во текот на денот пораки за поднесување на 20 закони по скратена постапка, не да се разгледува во ден кога има пет седници, пленарни седници. И уште едно прашав, зошто овој закон воопшто не беше поставен на ЕНЕР? Значи, се продолжува со процедурални пропусти, кои што не се во насока на ова што вие го најавувате транспарентност и дебата кога бевте опозиција.